од регионот и светот повторно се враќаме на македонската музичка сцена. Оркестар Маестрало од Битола се најпрепознатливи по нивната прва песна и голем хит «Еј, девојче од мојата мала». Од оркестарот открива дека иницијатор за оваа песна бил нивниот вокал Иле. Познатиот хит «Еј, девојче од мојата мала» е прва песна и одскочна даска на Оркестар Маестрал од Битола. Во емисијата «Промо» од оркестарот ни ја раскажаа приказната околу настанувањето на оваа песна. Е одскочна даска и најпрепознатлива песна во нашите, речам, почетоци. Ја снимивме иницијатор и автор Иле Митревски, нашиот вокал. И после известно време го снимивме спотот, значи прво тогаш одеа аудио снимките по радијата, тогаш изненадувачки, меѓутоа вистина добивме голема популярност со таа песна. Е, после тоа станува соработката со вашиот главен продуцент тука, Ване Петковски, и снимивме спот за таа песна, па сето тоа има своја историја понатаму и препознатливост. Оваа песна се уште живее меѓу народот и ден денес е доста слушана и барана од публиката на семејните прослави. Рубин, еден од членовите, ни открива тајната за нивното обстојување во сите овие 30 години на македонската естрада. Кога искрено, да речем, се почитува со колегата, кога мислам дека нема никакви проблеми. Фамилиарно си живееме, досега добро се согласуваме, некогаш излегувале и некои мали ситници каде што некој има еден став, друг има друг став. Меѓутоа, со разбирање и со другарство, да речем, се се победува. Тој вели дека и публиката има голема улога во нивното обстојување на сцената, бидејќи он нив ја имаат најголемата поддршка. Ти ми рече се уште си мала, ти ми рече се уште ме сакаш,